маторица Пепа. Ова е мојот брат Коков Џорџ. Ова е маторицата мама. Ова е монструмот тато. Семејството свињи. Вабила. Пепа заедно со една група посвојани деца ќе одат да ја видат кралицата на Вапила. Леле, многу народ ми се виде. Ајде сега, двајца по двајца за рака. Тој што ќе избега с чамар ќе ајде овдека пред сите. Конечно, после 500 километри пешки, групата посвојани деца стигна кај кралицата. Кој е сад, мајке му га спали? Јас сум, кој да е, ајде отварај. Која си ти јас? Не знам, не познавам таква во селово. Јас сум мори даскалка на Фатма од второ 2. Ајде, ајде, здраво. Дај некое место, кажи, во селово да сркниме трогравче, оти умревне за јадење. Досега ги тркале сармине. Оди лапни, сакаш кујна сон дека падноса. Си зезам, ајде сега име на едно место да се напијаме по нешто, да бапниме по една свежа ракија, имат во селово, вчера ја вареа. За да стигнеме до Вмеана ни требите на тенејке, а на Мирче да ќе му го земам сега, чекајте. О, Мирче, дај ти се ова транзисторов да се повозиме низ град Тројчка. Да ми го земиш? Немат! 6.5 трошит градска. Не го даваш, а? Добро, се извинувам. Немат веќе се 10. Ајде, одлагај тој ме Вмеана сега. Држте се сега за раце и ојме Вмеана. Ево, прво за име на првата кафана е кај Блажета. Ево, кај Блажета. Овде му има седниме една порција вие илјадарка. Ке не слупет, ке ни ебет мајката. Бабо, бабо, и ние во Битола имаме една ваква. Не знаем и дали е нашколо ѕвончено или та ѕвонит. Ке Битола кај бакражи мора, кога ќе лупни тоа, притисокот 160 ми е. Е, шо овај звук значи во селово? Како што слушате, овај звук значи дека Блажета ја испил петтата чаша ракија. А, така, убаво што ја видовте Меанава, мило ми беше, е, сега одиме кај Ставета. Пешка е матерна, 100 пати им реков, а мосто да не го лепет, вака што ќе правиме сега, треби 2 сати ја чекаме, ах, ќе ни затвори. Оп, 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 стој, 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 полиција, стој! Што си залетаме ко Македонија за во Европска Унија? Е, него попај мор народ. Е, се махна попај ваму до сега. Дај да поминиме ваму, ало, слушаш ти? Ќе се згазнам. Е, ајде, ајде, помини да те видам. 500 евра казна за да ме прескочиш мене. Леле, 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 не си свесна како може мајка да ти ја плаќа овде пред децава. Али слушаш, треба да брзам, море, лезо, си гладни, ќе ми пцајше во автобусов. Грав да барам, треба да Држте се. Маме, ќе ми го плаќам се. Немој, немој, не ми се убираат. Треба допарва кецој да пишам. Доста дровишко, стај ти со то муцето. Ајде, шојте напред си да ве вида. Кралицата на Вапила се осеќат ко Шумахер. Дали убаво си поминавте, а? Ви знашете впуштене кукате. Пичко матер, уште ми е заглавено месото в зап што го јадевме пред малце. Ајде сега да видам, кој не носи чадор неоправдан му пишам овдека. Но за среќа сите носат чадори и немат неоправдани. Чекајте, чекајте, ви кажа нешто тука забара. Сега ќе ве однеса уште во една кафана, плюс гратис од мене од куќата овие, да знаете. Пу, пичко матер, кога успеа Блаже и ова да ја затвори, пичко матер, ево. Нишо ич, ела вода ќе пијаме долу. Ајде, ајде, ела шљапни се, уживај. Без пари е водава. Па и без пари, со пари да беше исто ми се фаќат. Јас сум овде главна во селово, јас дупам. Сите срекно и весело пиет вода кај Блажета в меана.